Почитувани гледачи, како што најавив, гостин во вечерашната тема е господинот Зоран Заев. Господине Заев, вчера имаше лидерска средба, бевте на неја вие, господинот Мисковски, лидерите на парламентарните партии од блокот на албанскиот политички корпус. Според првичните информации, првичните изјави што ги дадовте, не е постигнат договор конкретен за датум за избори. Што се случуваше на таа лидерска средба и отприлике кој е датумот за кој што разговарате, ако може да и сообщите на јавността? Почитувам господин Кирилски, благодарам на поканата. Убаво е да навистина бидеме гости на вашата почитувана топ тема. Да ги поздравим и гледачите и на Телма телевизија кои што не следат. Важни се сите овие моменти за да знаат граѓаните што се случува, што се разговара, кои се плановите, како ќе се движиме. Навистина, вашата улога како медиум и во целиот овој период е од драгоцена вредност, заради тоа што благодарение на информираноста на граѓаните, можеме да кажеме дека државата успешно се справи и со оваа криза, или еве се справува кога во устови опаѓа тенденцијата на самата пандемија. Вчера беше значаен ден и направивме сериозен напредок, заради тоа што прво имаме диалог. Нормална земја сме, седиме на маса и разговараме. Констатиравме неколку важни работи кои што се важни за сите, ама важни се и за граѓаните, за кои што се усогласивме сите. Прво, темата беше побарана од претседателот на опозицијата, опозиционата ВМРО-ДПМНЕ, за лидерска средба околу датумот на изборите или иницијативата поднесена од СДСМ за свикување на парламентот. Така почна работата. Разговаравме вчера и утврдивме дека ќе мора да живееме со коронавирусот. Се додека не се измисли вакцината. Јасна е тенденцијата и сите заклучивме дека кривата паѓа, се јавуваат одредени џепови, нормално, биле на ифтар граѓани заедно, на погреб биле, во црква биле, не знам каде, и се јавуваат одредени, така наречени стручно џепови, во целото, но корона кризата одминува. Знаејќи го целото тоа, прво треба да знаат граѓаните дека никој не брза да оди на избори и не сака да оди веднаш на избори. Сите сакаме прво здравјето да биде заокружено, да нема ниту еден заболен повеќе и тогаш да размислуваме за избори. Но во услови кога нашата земја нема парламент, нашата земја нема политичка влада да носи одговорност, здравје за граѓаните и функционален парламент, здравје и економско дури е и функционална политичка влада која што ќе носи одговорни политики. Затоа час поскоро ова работа треба да ја завршиме. И зошто велиме побрзо? Вчера го дискутиравме тоа. Летниот период кој што следува пред нас со високите температури, прво со 40 степени, маските ќе треба да ги носиме. Да одиме на гласање е неприфатливо, а посебно границите ќе бидат отворени. Веќе националното законодавство за справување со кризата нема да важи, ќе биде меѓународното, заради тоа што границите ќе бидат отворени. Нашинците ќе си дојдат еден значаен дел. Прашање колку оваа година, отија специфично, но ќе дојдат. Така да, можноста и потенцијалот за нови пикови и во летото се јавува. Есента веќе школите ќе работат, ќе бидат сите тука, ќе доаѓаат новите вирози. Сето тоа е нов потенцијал. Така зборува и меѓународната здравствена заедница, така зборуваат и кај нас здравствените работници. Сега е момент кога беше се затворено, кога имаше полициски часови, кога имаше рестриктивни мерки за да излеземе, заради тоа што и потенцијалот на најмалку заболење е токму сега. Дај Боже и летото и есента да нема ниту еден заразен. Но ја ако има, ние ќе дојдеме да ги пробиеме и уставните рокови на 4 годишен мандат на 11 декември кога е биран овој парламентарен состав. После и не постојат решенија. Тоа е страшно и тоа не смееме да го дозволиме како здрава демократија. Значи заклучивме дека ќе живееме со корона кризата и треба да организираме избори. Знаејќи го целото тоа, зборувавме за сите други детали и договоривме да видиме наблюдувачката мисија ОПСИ ОДИХР дали е подготвена, во каков обем ќе дојде, иако амбасадорот јавно даде изјава, но треба да ни одговорат на писмено кога ќе дојде мисијата, кога е подготвена се, да ни помогне при утврдувањето на самиот датум. Претседателот денеска веќе ги свика членовите на ДИК, значи претседателот на ДИК и членовите на ДИК, за да прецизира точни рокови за продолжување на ажурирањето на избирачкиот список, заради тоа што имаме 18 годишњаци или машки или женски млади луѓе, кои што наполнили 18 години од 12 април до новиот датум, тие мора да имат право на глас. И третиот дел е определени прописи за предкампања, кампања и денот на гласање, дадени од Стручната здравствена комисија.
знам дека од вчера работи Стручната здравствена комисија, да ги дефинира сите протоколи, што значи собир и каков собир, што е дозволено, што не е дозволено, делот на гласањето или слично. Тие, шом ќе добиеме информации, понеделник или вторник, така договоривме, следната недела, ќе имаме втора лидерска средба, на која што треба да го утврдиме, треба да го утврдиме датумот. Ние дори и номиниравме неколку датуми, ќе видам краток. Номиниравме 14 јуни, заради тоа што предпоставаме вонредната состојба завршува и треба недела две да се зголемува, нема повеќе, опадната е кризата. И треба да излегуваме на избори, но исто така номиниравме дека сме отворени за сите да заедно го согласиме датумот за изборите. Здраворазумни и одговорни политичари треба да се договарат за ваква работа, за да може пред се опозицијата да се чувствува комфорно, комотно во делот на фер шанса за надпревар со своите програми, политики и кадри пред гласачите. Така да имавме плоден состанок според мене. Јас очекував да може барем да испроектираме одреден датум. Зошто? Ако не праша опце одихара, за кога зборите да им кажеме, бе, планираме тогаш и тогаш. Да може да ни кажат поточен одговор или ДИК да прави пресметки, барем треба да има провизор. Тоа е извршно тело. И ако кажеме датумот е тој и тој, тие се враќат назад и го прават роковникот. Така и здравствената комисија ќе знае во кој момент се планира, па да димензионира и соодветни мерки, но сакаш опозицијата претходно тие прашања да ги добиеме, па после да донесеме одлуки. Како одговорна влада и владеачка партија, одлучивме дека во ред, нема проблем, следната недела се гледаме и ќе го утврдиме датумот. Јас сум убеден дека ќе донесеме заедничка одлука за датум на изборите за кој што ќе одиме, секако под ова ќе бидат под специфични околности. Прв пат се случува ваква работа во нашата земја и во светот, ама верувам дека ќе биде здраво, безбедно за граѓаните да се излезат да го дадат својот глас. Зборуваме денеска сме кој 13 мај. Зборуваме за втора половина на јуни веќе, дари тоа што 14-ти помина. Вчера, што не се договоривме, една недела веќе одиме понатаму. Втора половина на јуни, тоа е значи од сега некои 40-ти на најмалку денови, каде што веќе ресторанти ке работат, угостителски работи ке работат. Ние знаеме дека и кога одиме на гласање, не пуштат натре, освен онолку колку што има гласачки пултови. Толку има луѓа. Така да тоа се организира. Ако можеме во ресторан да бидеме 100 луѓе, тоа се организира и во делот на изборите. Околу тоа беше и моето следно прашање. Сепак, јавноста смета дека здравјето на граѓаните и на нацијата треба да биде приоритет. И доколку епидемиолозите и здравствените работници предупредат дека е превисок ризикот за да се организираат избори во оваа фаза, бидејќи ние го немаме она што господинот Османи го спомна како услов, а тоа е 14 дена поред да имаме 5% или помалку од 5% заболени од бројот на тестирање. Постојат сомневања и дека е опаднат бројот на тестирање вештачки, артифицијално, за да се прикаже дека опасноста од ковидот е намалена. Дали има таков тип на калкулации или навистина ќе биде приоритетот на здравјето на нацијата дека е во прв план? Нема поважно здравјето на луѓето. Чуму би било на некои избори ако ние загрозиме макар здравје на еден човек. Не ни треба таа работа. Ќе потврдам од аспект на СДСМ, ние сме владеачка партија. Ние веруваме по истражување, по тоа што сме сработиле, по тоа што нудиме за следниот 4 годишен период дека ќе добиеме доверба и одговорност повторно од граѓаните, без разлика изборите дали ќе се сега во јуни или ќе бидат во јули, во август, па дури и во декември, кој истекува самиот рок. Значи, ние ќе имаме уште 4 години мандат. Зошто тогаш да не ги искористиме уште овие 9 месеци? Па да добиеме и плюс 4 години. Значи, гледано политички, немаме никакви калкулации. Суштината е во одговорност. Прво, сите земји сега дефинираат избори, кога имат веќе изборна година, од проста причина, затоа што летото се отварат границите, веќе нема импакт од рестриктивните мерки, а сега ги има рестриктивните мерки, затоа е сигурно дека сме доле на кривата на заразени, а летото ќе биде тоа отворено, никој не може да каже дали ќе останеме доле или повторно ќе пораснеме. Есента и зимата се време за нови вирози и затоа сите земји одат сега, колку што може побрзо, на правиот вистински момент. Така да првото подпрашање, ако кажат здравствените експертски комисии, дека не треба да одиме на избори, секако не одиме. И тука нема дилеми.
Втората важна работа покрива одговорноста, дека оваа работа мора да ја завршиме, а притоа државата да не ја ставиме во ризик за есен, за лето, за зима или слично, треба сега да ја завршиме кога има околности. Е, нашата земја нема парламент и ние сме единствена земја во Европа која што нема функционален парламент, а сме парламентарна демократија. Тоа на Заев може да му се допаѓа многу владата колку работи, колку е успешна, колку води грижа за слободите, за правата, при сите овие рестрикции. Ама нема коректив под парламентот. Ама може би на некој друг не му се допаѓа тоа. Парламентот е коректив, парламентот е наблюдувач и коректор на владата. Тоа е застапникот на граѓаните и гласот на граѓаните во парламентарна демократија. И на крајот техничката влада гледате како е. Мнозинството се вади на Чулев, Чулев вика не ми дозволувате, јас сум сам. И не, треба да си преземе одговорност влада. Која? Која што народот ќе одлучи на избори, која? Тоа се две причини, повеќе на крајот и економијата. Сега кога излегуваме од оваа работа, треба да ја завршиме работата. Ако одиме во септември, уште еден удар ќе дадеме на економијата. Зошто? Кога има избори секогаш слоудаун, односно намалува економијата во својата работа. А тоа ќе биде времето на заживување на економијата. И ние повторно треба да ја укочиме. Економијата не треба така. На крајот граѓаните ќе одлучат на изборите. Но има шанса за институциите, за економијата, за граѓаните, за заживувањето како фаза, која што ќе не се случува. Така да нема дилеми дека некој прави калкулации. Еве кажува ми партиско политички, јас сум претседател на најголемата владеачка партија. Ние веруваме дека ќе победиме сега или било кога да се одржат изборите. Зошто да не ги искористиме тие 9 месеци, па да бидеме власт, па да имаме уште 4 години, наместо да имаме само уште 4 години. Така да нема било какви калкулации, аз верувам дека мерките ги дават резултатите, верувам дека имате прашање за економијата, знам што работиме во моментот како владеачка партија, што развиваме пакети, дека ќе растеме ние во нашиот рейтинг, тоа се нашите очекувања, така да од партиско-политичка природа не. Никој не сака да изнасили избори, нашата суштина е да бидеме паметни, да ги вратиме институциите, час поскоро да функционират, да бидеме здрава демократија, која што ќе функционират сите check and balance и корективи во обшеството, заради тоа што и тоа е здраво. Никој не знае какви се последици ќе има во економијата и кој треба се да носи одлука. Жално би било да не се носат одредени одлуки за спас, за помош на граѓанин, на граѓаните, на стопанството, заради тоа што нема парламент. Тоа тешко се објаснува во парламентарна демократија. Значи, аргументите се во ред, но од друга страна, морам да констатирам дека не е практика средина на лето да се одржуваат избори, дека обично тоа било или крај на есен или пролет. Значи, тоа е едната причина, заради тоа што во лето би имало само по себе намален одзив. Од друга страна, ние се соочуваме со одредена масовна психоза која што се создаде со COVID-19 и тоа не е само во Македонија. Зборуваме сега за глобални трендови и за светски феномени. Луѓето се исплашени. Ако земеме во предвид дека во една училница каде што ќе се гласа, ќе бидат 30 членови на избирачкиот одбор, дека ќе има посматрачи на партиите, дека ќе има посматрачи на ОПСИ и ОДИХР или на Совет на Европа, што и самите ги спомнавте. Потоа тука се и невладените организации, дали ЦИВИЛ, дали МОСТ, и да речеме некој турнус од 100-150 избирачи кои што се запишани на тоа гласачко место. Обично мега 500 илјада се. Е, па предполагам дека многу луѓе ќе се плашат да излезат на избори и тоа ќе значи намалена бројка на партиципиенти во избирачкиот процес, односно на тој начин, со самото тоа, и некаков намален легитимитет на наредната политичка власт или на наредниот парламент. Сосема ми јасно и мене и нас, кои што еве, разговараме за избори, сме политичари или слично, за во каква психолошка состојба ни е народот. Поминавме за нешто што е не секојдневно. Го кажуваме непријател, невидлив, со кој што сме во војна. Ова е страшно. Станавме нервозни дома, имаме последици економски во нашите семејни буџети, на работа и секаде сето тоа се одразува кај луѓето. Но секој пат одговорна политика значи да видиме кои се опциите за нашиот народ. Прво, за нашиот народ е важно да функционираат институциите. Сега видовме што значи една здравствена институција да функционира, која оставивме да одлучуваат експертите, а не политиката. Ја вративме до вербата во институцијата и во многу други институции. Тоа го покажуваат сите истражувања. Ако не одиме сега, летото,
во жижата, тоа се јули и август, температурите се 40, сите знаеме како сонце да излегуваат улиците по Скопје. И треба да ја носиме маските и испотени, и тоа е недозволиво. Дошле луѓето наши од странство, кои што се веќе отворени границите повеќе од месец дена, веројатно или слично, тоа не ни треба. Сега во моментот кога школите не работеле, кога групните манифестации биле забранети, кога рестрикциите биле на сила, е тој момент кој што сега го имаме. Тоа нема да го имаме летото. Есента исто така, рековме, тие ли се опциите? Нема други опции. Оти може да имаме ние заразени со корона криза, дури на локалните избори октомври 2021. Никој не може да каже ако вакцината не се. Јас ги слушам сите експерти меѓународни, тие велат заврши корона кризата и ќе имаме одредени џепови во периодот кој што се јавува, на тоа е силата на епидемијата. Но со самите вирози на есента може да не се случат дефинитивно прво заради тоа што имаме повеќе моментуми каде што се групирани граѓаните. Младите се преносливи, лесни пренесувачи. Школите ќе работат, градинки ќе работат, институциите ќе работат. Ова не смееме да го дозволиме. И кога ќе не прашат, било кој граѓанин, добро, еве да не одиме сега, која ќе одиме? Нема одговор. Дали е подобро сега отколку тогаш? Подобро е сега. И затоа димензионираме. Денеска, реков сме 13 април. Зборуваме за втора половина, 13 мај, зборуваме за втора половина на јуни, најмалку за после 40 на дена од денеска натаму зборувајќи. Така да одговорноста е пред се и во демократија институциите мора да бидат воспоставени, да бидат функционални. Тоа што велевте и вие го рековте, граѓаните да делегират право, чест и одговорност на некој што ќе и носи одлуките во полза на граѓаните. Оти влада и парламент постојат за народот. Чуму, зашто би постојале друго? Треба да бидат тука и да ги носат одлуките, за да бидат од помош на граѓаните. Дали би биле флексибилни во однос на трајањето на изборниот ден? До сега практиката во Република Македонија беше од 7 наутро до 19 навечер да се класа. Меѓутоа, во име на тоа да се избегнат метежи, денот ќе биде поголем, дали би прифатили и дали сте разговарале со лидерите на опозицијата да се проложи време трењето на изборниот ден, на пример? Прво и второ, ете од моје лично искуство да кажам дека поголемиот дел од состаноците во овој период ние ги одржувавме на Zoom или на други некои помагала што со времената врски. Да, што со времената технологија ги нуди. Дали може би не размислувате и за да се воведе принципот на електронско гласање, со кој што, ако не биде само електронско, на некој начин би ги намалил метежите на самите избирачки места и на некој начин би придонел за да се намали опасноста од избувнување на некое ново жариште? Прво се актуализира темите и ги има по Facebook, по социјални мрежи, по јавност и се многу легитимни. Само ќе кажам, кога би можеле веднаш да одиме електронски и тоа да го спроведеме, би било одлично. Пред се би требало опозицијата да се согласи. Заради тоа што во земјите кои што го поминуваат начинот на гласање, формата или слично, постои подготовка прво законодавна, а после тоа осигурува опозиција дека власта и државните органи кои што тоа го спроведуваат, го направиле тоа доволно безбедно, сигурно и фер за сите партиципиенти на изборите. Значи, ако некој го отвори, јас сум согласен. Тоа треба на крајот институциите да го донесат, но еве, нека каже опозицијата, нека кажат сите други чинители во изборите. А втората работа, идејата е навистина добра за проширување на избирачкиот ден во делот на сатнината кога се гласа. Точно е, до сега, од нашата парламентарна демократија, кога сме имали секогаш избори, било од 7 часот наутро до 19 часот. Имајќи во предвид дека зборуваме за јуни за избори, значи тоа од 21 јуни е лето веќе календарски. Никој не може да каже дека зошто не од 6 наместо од 7 и зошто не дури до 10 вечерта, па дури до 9, па 1 со 1 сат плюс. Ако биде до 10, имаме 3 сата повеќе веќе навечер, отколку и 1 сат наутро, тоа се 4 сата повеќе, ќе овозможи поголем простор или бафер на распоредување на гласачите и граѓаните. Инаку во избирачкото место, еве сите сме биле на гласање, претпоставувам, и нашите гледачи. Кога одиме и во нормални околности, кога немало вака корона криза или вирус, ние знаеме дека не пуштат на избирачкото место да се групираме сите додека не излезат тие што гласат, па после те пуштат да влезеш. Второ, не ни дозволуваат во ходниците да се собираме, зошто може да има било какво влијание врз определбата на гласачите. И овој пат ќе биде така.
ке се знае дистанца, определена метер и пол до два, колку што е согласно здравствените комисии, носење на маски, внатре влегуваме на чекорот, даваме лична карта. Прв пат имаме допир со членот на избирачкиот одбор. Кога ќе ја дадеме личната карта, секој треба да бидеме на дистанца и маската да ни стои. При легитимирањето треба да ја симнеме маската, да не идентификуват дека сме ние, враќаме маската. И после се подпишуваме на избирачкиот список. Само ги повтарам действијата, тоа сме размислувале во сега. Па даваме палец. А после тоа го даваме палецот, прскат кај да. Него, одиме на гласање, тука изгласуваме, одиме на гласачката кутија, го пуштаме листот, се враќаме назад, ни ја дават личната карта и заменуваме. Тоа е тоа што се случува. Значи, со заштитна маска, на влезот дезинфицирање, на излезот дезинфицирање, мерките се определуваат. На крајот, ако треба државата да купи пенкала, секој да го земе, ќе купиме 1.800.000 пенкала, по 5 денари, не знам колку е тоа, се 9 милиони денари, 150.000 евра. Ако пенкалото е пренесувачот и тоа ќе помине низ повеќе раци. Така да прво не само гласачите, најповеќе гласачите, ама после тоа и членовите на избирачкиот одбор треба да ги заштитиме. Сите треба да бидат со маски, почитувајќи ги правилата и слично. Јас очекувам да и здравствената комисија ги каже сите детали околу оваа работа, не се сметам за најстручен, не само го кажувам како било кога гласам и се ја проектирам како граѓанин, како човек, како тоа би било, но уште еднаш зборуваме дека веројатно претходниот ден во саботата, кога да се изборите во недела се, би биле некаде во некој ресторан со 100 луѓе или во некоја кафетерија со 100 луѓе. Овде на избирачкото место сигурно нема 100 луѓе. Може има 20 со сите што ги наброевте, но 100 нема. Секако кога се движиме денеска и по парковите, ќе погледнете во аеродром, погледнете во Карпош, јас во Струмица гледам во Охрид, луѓето излегуваат и тука се заедно 25, 7 луѓе и тешко се и додржува ова целото дистанција и ограничување со се. Едноставно ние зборуваме за околности кога веќе ќе има веројатно месец дена на попуштени рестриктивни мерки, кафичите ќе работат прво со мал обем, после со поголем обем и така натаму и така натаму. Во такви околности, бирајки кога е ризично дали есента да прифатиме или сега е ризично и сега да прифатиме, веројатно логиката, прагмата треба да не донесе до тоа што е најисправно и што е најчесно пред државата, пред се. Така да тие се околностите за кои што дискутираме. Според ова што го зборувате, имплицитно на некој начин навестувате дека после 16 мај нема да има продолжување на наваредната состојба. Знаете како јас знам дека прво властен предлагач се 30 пратеници, претседателот на државата и владата. Претседателот на државата сега не е предлагач веќе, кога нема парламент, тоа е одлучувач за оваа работа. Пратеници 30 нема, владата е властениот предлагач на наваредната состојба. Владата ја оправдува таа работа и обично взима став од економската заедница и взима став од здравствената комисија. Зошто? Односно, тие дават свое мислење по оваа работа. Иницијативата да прогласиме ворена седница беше донесена на средбата... Не, ворена состојба. Ворена состојба, се извинувам, фала што ме коригиравте, се донесе на средба кај претседателот на државата. И тогаш причините беа економските импликации, за да може владата да носи уредби со законски сили и да помогне на стопанството и граѓаните, ја донесовме, а и заради здравствената состојба. Сите мерки кои гледате како се димензионираат околу ограничувањата, не се уредби со законски сили, се одлуки на влада. Уредбите се најповеќе за економските импликации, така да и ако биде продолжена, ќе биде заради економските импликации. Ако биде застаната, заради тоа што не се гледа повеќе за економски потреби, односно ќе бидат донесени условите или слично. Јас знам дека е убаво да го подпишеме крајот на мај месец договорот со Европската Унија за кредитот од 160 милиони евра. Европа взима кредит и дава 3,3 милиони евра пари со ефтини услови, оти таа е кредибилна. 3,3 милиарди, не се чини. 3,3 милиарди евра на соседите, на сите освен Србија, така е договорено, и ги дава по поволни услови. И треба да го подпишеме. Ние немаме парламент кој да го гласа. Треба владата да донесе уредба со законска сила за да го подпише тоа. Веројатно се овластува и министер уште до 16-ти за оваа работа. Го кажувам само како пример. Може би ќе има некоја мерка економска што треба да се спроведе или слично. Така да владата ќе елаборира својата потреба за воредна состојба или јавно ќе соопшти зошто не поднесува воредна состојба. Но треба да знаеме сите дека единствениот механизам во моментот во државата, не гледам друг не кажува никаде, тие денови се дебатира, е уредбата со законска сила за изборите. Затоа што тие се дефинирани од завршување на воредна состојба до
22 дена е денот на изборите. Затоа што тоа е решението на претседателот на парламентот, само тој распишува избори. Тоа решение сега е замрзнато додека трае воредна состојба. Штом заврши, се одмрзнува и останува уште 22 дена до изборите. Логиката ми кажува дека ќе има продолжување на воредната состојба, првото економски причини, веројатно и здравствени, и на крајот и заради правно формални, за да може согласно и диалогот кој што ќе се постигне, а економските импликации да се искористи, да во услови на немање на парламент, да може владата слободно да ги реализира сите економски аспекти за помош на економијата. Околу вие 22 дена, председателот на Државната изборна комисија, господинот Оливер Дерковски, имаше поинакво правно видување и тој смета дека треба всушност од нулти ден да почне функционирањето на техничката влада до реализација на изборите, а не дека се останати само уште 22 дена. Значи, единствен е претседателот на ДИК Дерковски, јас го почитувам и давам комплименти заради менеджментот да биде ДИК многу често согласен со заеднички ставови и апелирам да прават напори секој пат да биде тоа така. Тоа е здраво, луѓето не сака да не видат кога сме заедно за некој работи, без разлика од која политичка проминенција доаѓаме или сме без политичка проминенција. Сето тоа 40-50 дена прво е необходно, заради тоа што ДИК е извршител. Како ќе се утврдат датумите, има закон и законот кажува кои се роковите. Сите действија се завршени до кога се донесе воредната состојба на 16 април беше, не, 16 март, и како беше првата која се донесе? 16 март, важеше до 16 април првата воредна состојба и од тогаш се замрзнати. Ажурирането на избирачкиот список беше отворена постапка и е замрзната, таа не е затворена постапка. Треба по пропишаните законски услови од кога ќе се дефинират изборите да се вратат по законот и да кажат кој е тој рок од до што може да завршат. Тоа има дадено и скратени рокови, има и редовни рокови, кога се редовни избори, редовни постапки и слично. Денеска беа кај претседателот на државата, ме информираше нашиот представник еден од ДИК, ние имаме тројца представници од СДС, дека се настапило со заеднички став, дека постои доволно време и ќе се најдат. Законот е јасен, се постапува по закон и тука нема дилеми. Така да јас еве теоретски ние настапивме со 14 април како датум. 14 јуни како датум, ако вратите наназад, веројатно треба некој десетина дена пред кампањата и десетина дена во кампањата да се заврши целиот процес, после оди на печатен избирачкиот список и на 3-4 дена пред изборите се дели на избирачките одбори. Неодамна господинот Мисковски во интервју, во едно кусо интервју телевизиско за телевизија Телма, рече дека е препорака на Венецијанската комисија по завршување на воредна состојба да изминат барем 60 дена пред да се организираат избори. Јасно е, тој документ го имаме сите, излезе и во јавноста и таму вели согласно Уставот на Грузија, препорака од Венецијанска комисија за Грузија при завршување на воредна состојба да оди после 60 дена на избори. Значи, така е упишан Уставот во Грузија. На самиот лез во документот вика овие ставови не се образувачки за сите други земји кои што работат по Венецијанска комисија. Венецијанска комисија не ги спречи изборите во Франција, тие ве продолжуваат. Еве, Венецијанска комисија исто дава сугестии за Србија и за Хрватска земја членка, значи нема дилеми. Венецијанска комисија дава одредени и други ставови кои што опозицијата на пример не ги коментира, оти не ги одговарат. Така да овде е јасно во препораките на Венецијанска комисија, таа ги толкува уредбите до кога важат со законска сила, дали се до крај на воредна, дали се до крај на година, дали како се донесени во самата одлука или слично, дава еден флексибилен моделитет на ваквата работа, но дефинитивно 60 дена кои што ги спомнува и господинот Мицковски и ВМРО ДПМНЕ официјално се однесуваат согласно Уставот на Грузија и за Грузија. Така да нашиот устав не дефинира такви аспекти. Господин Заев, долго сте во политиката, сте минале многу политички кампањи. Оваа ќе биде без друго специфична. Така. Предполагам дека ќе се избегнуваат масовни собири, предполагам дека ќе нема големи митинзи. Имате ли идеја, сте размислувале ли во вашата партија како ќе се димензионира кампањата на овие избори, бидејќи мора да има некаква кампања? Мора некако да искомуницираат политичките граѓани кои што ја бараат довербата од електоратот со тоа зошто би гласале за нив. Мора да најдете начин да искомуницирате. Така.
Прво, граѓаните имаат секогаш печатоци за нас и имаат своје мислење за нас, кои што сме кандидатите, кои што не бират. Дали сме од власти, од опозиција, има тоа, но тоа не е доволно да донесат одлука. Важно е да слушнат програма и кадровска понуда. И тоа мора некако да се представи. Затоа е важно како видна кампања во вакви околности. Прво, според мене, треба да има собири, ама не вакви митинзи, што знаеме да правиме големите партии од 10 до 70 000. Мислам, зошто не? Потенцијалот за зараза е поголем, затоа не. Нормално. Ако некој може на 2 метра да ги држи на дистанција, нека ги направи. Не знам, на Овче поле, например, или Пелагонија. Значи, тоа е невозможно. Но, ако во ресторант имате 100 гости, кои што седат, ти можете во малото, на плоштад, да соберете 100 луѓе, или ако може да ги држите на дистанца од метер и пол до 2, видов како протестира прек некоја влада, веројатно на вашиот медиум во вести беше. Во Германија беше. Во Германија, распоредени луѓето, ги гледам на метер и пол до 2, протестот се одржа, пораките испорачени, целта ја завршија, ама ги почитува и мерките донесени за рестрикција, односно за социјалната дистанца. Така да, веројатно, тука треба да се водиме. Врата на врата, според мене, треба да има. Зошто? Заради тоа што е начин на промовирање. Ние ќе користиме видеоскрининзи, значи стриминзи. Доаѓа носителот на листа во изборна единица 3, Лјупче Николовски е тоа кај нас, нашиот генерален секретар, и заедно со кандидатите, денеска од партиската просторија, тоа е големата просторија каде што ви викаме новинарите на пресконференција, правиме видеоскрининг, стриминг, и на граѓаните им се представува програмата за Штип што ќе правиме, заради тоа што се обраќаме доминантно пред Штипјани, ги повикуваме да го следат, а може да го следи цела Македонија во такви едни околности. И овде еден нов начин на кампања. Кандидатот од Штип или кандидатката стапуваат заедно со своите ставови, а и трета изборна единица гледа. Утре доаѓа четврта изборна единица, Зоран Заев. Задутре Радмила Шекеринска за Битола, Охрид, за тој регион во пета изборна единица. Еве еден нов начин. Дели викаме секоја криза и нова можност. Може и нешто ќе научиме ние политичарите за вакви работи, заради тоа што убаво е да ги користиме сите можни алатки и средства што ни постојат, но дефинитивно врата на врата. Наша одлука е, прво, дали ќе одиме. Втора одлука, дали ќе ни отворат. Тоа што е внатре, каже, извинете, дечки, јас не ви отварам, ризик е за мене. Второ, се знае опишувањето, какво треба да биде. Сега ќе дадат и тоа е една од работите на Здравствената комисија. Значи, мора да има дистанца. Второ, мора да се знае како оди комуникацијата и допирањето. Сето тоа се прави, се регулира согласно прописите и мерките на ограничување кои се дадени од страна на владата. Добро, ќе го завршиме корпусот на прашање со изборите. Со она што проверува во јавноста, а тоа е едно обвинување од опозицијата, дека всушност Зоран Заев се обидува да искористи присуство на господинот Венко Филипче на медиумите заради коронавирусот и зголемено присуство на представниците на владата по која што доминира СДСМ од една страна, и второ, дека се очекува во септември всушност да се почувствува силината на економскиот удар, па дека всушност тоа се скриените мотиви на Зоран Заев за избори. Морам ова директно да ви го поставам како прашање. Согласувам и така е исправно. Значи, уште еднаш ќе потврдам, лично јас верувам дека мојата политичка опција, ние како кадри од оваа земја, граѓани, заслуживме со сето тоа што го сработивме за овие 2,5 години додека јас имав чест. Еве, мојата партија ќе направи 3 години на 1 јуни. Да има честа да ја води владата, да добиеме повторна поддршка. Програмата што ја нудиме, кадрите што ги нудиме, верувам дека се доволна причина. Посебно економските мерки, алудирам на вториот дел од прашањето дека ќе има тежок економски импакт, верувам дека ќе не направат исто така успешни како здравствениот аспект како што го водевме. Тоа ќе значи дека до есента очекувам да порасне нашиот рейтинг. Гледаме Венко Филипче, 82-78% има рейтинг заедно со здравствените комисии. Го прашувам зошто, заради тоа што ги имам здравствените работници околу мене, кои што се пожртвувани, посветени, овде цело време работат на оваа работа, го дигнаа рейтингот. И нормално, ние прво тргнавме со силна економија, 3,6 беше растот на економијата. Имаме доволно пари, успеваме во преговорите со кредитите со кои што ги доаѓаме, димензионираме, слушате, трет пакет на мерки, кои што ќе го испорачаме, сето тоа ќе крене рейтинг, заради тоа што тврдам дека ќе бидеме економија со најнизок импакт негативен од корона кризата.
И тоа го кажувам, заради тоа што имаше вистинско димензионирање на мерките по препорака на Здравствената комисија, а и кризниот штаб и владата, за да има рестриктивни мерки, за да се контролира ширењето на заразата, а при тоа економијата да диши. И тоа го ги дава резултатите. Април месец, ДДВ-то, данокот на додадена вредност е импликација за економската активност во државата. Сме наплатили 97% тоа што сме наплатили април 2019 година. Така да паднате на 67% наплата ДДВ од увозот, но самиот увоз, кога го внесувате, Джонсон Мети го плаќа ДДВ-то и го враќа ДДВ-то. Кој извезува, нема ДДВ. И тоа не влија директно на економските параметри во приходниот дел на самиот буџет. Тврдам дека ќе видиме економија со најниска погоденост од страна на кризата и тоа е благодарение на севкупниот менеджмент, секако и контурите на нашата економија. Обично не се големи полначи на буџетот, ресторантите, кафичите, пазарите, тие се каде што масовно се собираат луѓе, тоа кои што дефинитивно се најпогодени од кризата. Сите се погодени, но овие беа затворени како дејности. Така да нема таков импакт и структурата. Ако сме имале поголема партиципација на услугите во бруто домашниот производ, како една Холандија која што има 6%, например, ние имаме 7-8% од услугите и сега тоа и во вакви незгодни околности помалку влија. Овде конфирмирам тезата дека во септември, ако сега водиме 5%, а верувам дека водиме и повеќе заради рейтинзите кои што се во моментот покачени заради довербата кон институцијата, верувам дека ќе водиме 7-8%, еве уште 3-4% повеќе. И зошто да не избераме есента? Па при тоа мојата влада е на СДСМ владата. Така, зошто? Не. Втората важна работа, заради тоа што сега сме присутни, ние ќе бидеме пак присутни. Ама рака на срце опозицијата е присутна. Никаде немаме некој да се жали на контролирани медиуми, на ограничување на слободите. Гласноста на опозицијата е голема во државата. Тоа го мерат сите меѓународни институции на слободата на изразување, на демократските процеси во нашата земја. И тоа секако постои. Знаете, јас не верувам дека сум повеќе присутен, лично јас, од господинот Мицковски. Не. Верувам дека сме еве исто присутни. Нормално неговите кадри се секој ден на пресконференција, имаат своја активност, имаат и владините кадри. На крајот граѓаните не одлучуваат за владата, одлучуваат за СДС и ВМРО, а и за сите други политички партии. Така да ваквите тврдења не држат и на крајот рековме, ние номиниравме средината на јуни, ама исто така номиниравме дека сакаме да се договориме со сите. Затоа што ќе кажеме нема ворена состојба, нема друга алатка и отидовме на 8 јуни. Завршува сега 16 вечерта во редна состави и почнува 22 дена да тече. И одиме на избори на 8 јуни, готово. Тоа е тоа. Но тоа не е во демократија исправно, во демократија исправно сите да седнеме и да се договориме. Околу рейтинзите, спомнавте дека водите 5%. Не, водиме 6% поточно. 6%, тоа... Сега ќе да скријам, ама... Може да ни кажете избор. Телма редовно спроведуваше анкети, еве овој пат не сме правили анкета. Последната анкета ја што ја видов, што ја објави МКДМК, за нив анкетата ја направи Market Vision, беше 1,3% водство ВМРО-ДПМНЕ. Може да ми кажете кој е изборот за 6% водство на Социјалдемократскиот сојуз? Тоа се аналитичките центри кои што работат за Социјалдемократскиот сојуз, направија нарачка према анкетирачка куќа. Верувам дека ќе се објави самата анкетирачка куќа, да јас сакам да бидам почитувач на правилата, но ќе ја кажам неколку преко кои правим анкети. Тим Проспект, М-проект, Брима Галуп, рейтинг агенцијата и верувам дека има уште една четврта по кој што правиме. Тоа се за наши потреби, многу често ги објавуваме, но еве на крајот, ако МКД објавила 1,6, треба господинот Мицковски час поскоро да излезе на избори. А не да бара одлучување, па не дала купување или слично. Така да еве, тие викат така, тоа е пров опозициона, што е направена. Го гледам вчера господин Владимир Божиновски, кој што е еден од позначајните анкетари на ВМРО-ДПМНЕ, тој добива ангажмани, тој дури препорачува есента и знаеме зошто тој препорачува есента, заради тоа што тоа што го гледаме сите, го гледат и опозиција и власта, и јасно е кој води на изборите, но еве на крајот нека е точно таа на ВМРО-ДПМНЕ анкета, па да истрчат на изборите и нели ќе се победат, што не, кога зборуваме за анкетите, значи нема анкети на СДСМ и на ВМРО. Бидејќи нарачатели, да, но кога го спомнавте господинот Божиновски, станува збор за ИПИС, за Институтот за политички истражувања. Ние сме соработувале со
со господинот Божиновски. Не, не ми беше намерата да квалификувам или слично политички дел. Да. Господинот Божиновски дава изјави, тој е актуелен аналитичар во општеството. Добро, како знаем, изјави, да, но... Ставо, јас ги почитам, тоа се... Тама работа, него но тоа, се, но тоа се сепак анкети на ИПИС, не се анкети на ВМРО ДПМН, тоа сакав да го, да го, да го пояснам, да не бидеме некоректни. Сакајки или не, ја спомнавме економијата, господине Заев. Во оваа ситуација, вие тврдите дека параметрите се добри, дека Македонија нема да, да има преголеми лузни, од економски лузни од ковидот, меѓутоа, во мојот сектор, она што јас сум сведок е дека маркетингот, рекламите се паднати за над 80%, не само на телевизија Телма, тука зборувам и за другите национални телевизии, Сител, Канал 5, Алсат, Алфа, тие податоци се, се лесно проверливи. Оние со кои што соработуваме, а тоа се маркетинг агенциите, имаат страшни загуби, не се рекламираат најголемите светски брендови, дури и Кока-Кола престана да се рекламира. Тоа значи дека реалниот сектор е навистина страшно погоден и за да се преживе, поголемиот дел од тие компании мора драстично да намалуваат плати кои за 30%, кои за 60%, кои за 50%. Од друга страна, ни се случи кај јавната администрација да нема намалување никакво на, на нивните приходи и од тој аспект се чувствува една горчина кај реалниот сектор дека тој крвари, а тој е тој што го полни буџетот, а од друга страна нема солидарност од страна на, на јавната администрација. Веројатно, јас сум еден од редките или може би единствен председател на политичка партија во државата што предложи мерка кратење на платите на администрацијата. И уште еднаш тоа покажува дека не се водиме од калкулански позиции, туку се водиме од одговорни позиции пред државата. Знаете, ако се прифатеше мерката од владата, од сите фактори кои што одлучуваат за оваа работа, ќе се обезбедат дополнително некои 40 на милиони евра заштеди во самиот буџет, а на нас не требаат 1,2 милијарди. Значи, со тоа не се решаваше недостатокот на приходи или за пари за мерките во економијата. Тоа го предложив за да имаме аспект на солидарност. Значи, кај нас 65% е приватната потрошувачка, партиципиент во бруто домашниот производ, 15% јавната потрошувачка. Кога гледаме во тој дел, најголеми полначи на буџетот се приватниот сектор и вработените во приватниот сектор, а еден мал дел се јавната администрација и вработените во јавната администрација во делот на полнењето на буџетот. Кога најголем дел од компаниите, еве ги видовме сите заедно, околу 35.000 се собираат за мерките што аплицира и ги добиваат веќе овие пари, делат 14.500. Не е честно и не е правично и не е фер и не е солидарно, ако тоа не беше и со јавната администрација. Јас од ден денеска го имам тој став, јас јавно го соопштив тој став, но уште еднаш се докаже дека владата не е она што беше во минатото, партијата кажува владата спроведува. Не е така. Втора работа, аргументациите кои што ги имаше во владата, делот министри од СДСМ, ние сме демократска партија, има ставови дека да понатаму да се размислува сега, за сега нема потреба за тоа. Еве видовме април е погодениот месец, мај нема да е ни на пола од тоа што било април, како најголем пик на самата криза и кога беше најголемата рефлексија на погоденоста од кризата. Така да, ако вашето прашање беше мој став по ова прашање, мојот став е дека администрацијата остави една трага на несолидарност, а знаејќи дека приватниот сектор плаќа даноците доминантно, меѓу другото, тие пари од даноците одат и за плати, покрај за социјални трансфери, образование, здравство, пензии и слично, и за плата, горчината веројатно е исправна и на место. А знаеше администрацијата дека вака или онака во иднина ќе се надокнадеше дури да се скратеше. Но солидарноста е вредност. Ако има, тоа не правива браќа и сестри, заедно сме сите, здружени. Па и психологијата е важна. Тие пари немаше да дојдат кај вас во приватниот сектор, како приватни медиуми, приватните фирми или слично, веројатно, ама ќе беа рамноправно распоредени секој да на плеки, заедно, солидарно, како што викаме, ќе фатиме лактовите и рамениците заедно и ќе стуркаме работата до крај. И на крајот, еве која е математиката. 25.000 зима административец. Традиционално, по сите статистики, 6.000 е во просек кредити враќат. Луѓето сите имаме кредити. 100 евра враќаме кредит. Значи 6.000, 19.000 ги трошиме. Сега во април месец,
10.000 е потрошувачката од таа 25.000, зошто ти седиме дома? Нема кај да истрошиме. Трошиме ние тоа, купуваме јадење. Кога нема, плаќаме сметки, ама 10.000 е потрошувачката. Сега 15.000 испаѓа како некој ки ги кјарел, знаете, во овој период. И не само тоа што не е солидарно и правично, туку тие пари треба се потрошат, затоа беше предлогот. Се што постои сега треба се потроши. Затоа владата отиде во дефицит плюс 120 милиони. Затоа 85 милиони евра субвенции поделивме. Затоа навремено платите и пензиите се исплаќаат. Затоа за 14% се зголемени капиталните инвестиции во споредба со лани. За да не падне јавната потрошувачка. Пуш правиме сега денар зијане на смет како стои на владата. Тој се пушта. Денарот врти и создава нов денар. Помоше. Сега се бризгуваат парите од секој аспект. И сега некој заштедил кој што чека приватниот сектор да плати за да земе плата. Тука е таа горчина и несолидарност, но учиме сите во минатото. Никој не сакаше на никој да му наштеди. Сите се тоа прво пари заслужени од граѓаните, тоа го имат по закон за работен однос и тоа им следува право од нивниот работен однос, а му следи и на тој текстилецот таму. И на вашиот новинар, знам дека тука нема кратење плата, ама некаде има во медиуми кратење плата. А тие точно. Новинари, вие сте и главен уредник овде. Ги пративте во жижата на епидемијата, да известуваат, да зборуваат за тоа и на крајот некои мора и да намалат плати и се. Значи, ти има деца и фамилија дома и тие има деца и фамилија дома. И сега не е солидарно. Значи, јас се согласувам, ги кажав моите ставови на крајот на денот да учиме тоа. Колку бидеме по-солидарни, толку биде по-добро. Знаете, тие 3 денари за акцизата, која што се уште, Северна Македонија ја прави најниска во делот на цената на нафтата и нафтените деривати од сите земји во Европа и во регионот. Веднаш имавме можност да ги олабавиме мерките да застигнат до повеќе луѓе, повеќе социјални случаеви да земат. Значи 27.000 земат социјална помош, чекаме веќе нови 15.000 да ја помогнеме. Тие 8.200 што станале невработеност, дури и сами што си дали изјава да напуштат работа. И тие ќе бидат помогнати 2 месеци. Тоа го нема никаде во светот. На стопанството бејате неколку пати менувавме уредбата за сите да земат и тие со 6.000, како Дреслер и Мајер и Кромберт и Шуберт, но и тие со 10. И со 20 вработени, сите да земат со мерките. Дополнително парите веднаш ги пуштивме. Државата, дупката во буџетот ќе ја покрие со кредити. Слушате, ММФ, Светска банка, Евровразница, разговараме, Европска унија кредит дава, грант добивме 66 милиони. Ние тоа ќе ја покриеме. Овде беше заради солидарност. Сите заедно да понесеме работата. Бидејќи ги спомнавте капиталните инвестиции, морам да го спомнам и ова прашање, а тоа е, знам дека во Виена е завршена арбитражата околу откупот на делот на државата во гасоводот на компанијата Мак Петрол и дека беа префрлени на и се уште седат на сметката на МЕР средствата за да се откупат акциите од Мак Петрол од гасификација. Ако стварно се внимава секој денар да се пушти во јавната потрошувачка, зошто тие пари не се дадени за да се реализира откупот на акциите, бидејќи господијата Нина Ангеловска уште пред 5 месеци за нова година тие средства ги рачунаше во капитални инвестиции на владата. Така, и се капитални инвестиции, не купуваме инфраструктура. Како да сме изградили таа инфраструктура? Ама не сте ја купиле, вие теоретски сте ја купиле, сте ги префрлили парите во МЕР, меѓутоа не сте ги откупиле акциите. Согласувам, не е до завршена работата. Важна работа е ова, не е заради Мак Петрол, заради државата е важна. Реализацијата до крај ни дава пас да продолжиме во постапката на градбата на интерконекторот со Грција. Додека ова не го завршиме овде, Европска инвестиционна банка не ни ги дава парите, кредитот добивме 14 милиони евра грант од Европска унија за тој интерконектор за газ. Ама мораме ова работа да ја завршиме. Прво одлуката е донесена додека бев јас премиер. Ова одлука се квачала така да ја кажем од 2006 година. Никој немал така да кажам храброст да влезе внатре, ние влеговме преку арбитража во Европска енергетска заедница, се утврди вредноста, има ова вештачења за вредноста 50-50 е државата Мак Петрол и утврдени се пари, ставени се во буџет, ги реализирав како премиер, ги префрлив на МЕР, оти МЕР ќе стане 100% газда после на Гама, да ги откупи 50% на Мак Петрол кој што ги има. Јавното правобранителство, согласно законите, даде укажување дека парламентот треба да ја донесе одлуката. Значи, ние како влада, нашиот дел го завршивме,
испреговаравме, направивме спогодба, ја потпишавме спогодата, проектиравме пари, ги плативме парите на МЕР. МЕР го чека ратификацијата на спогодбата помеѓу влада и МАК Петрол на парламент да се заврши, за да може да ги префрли парите МЕР на МАК Петрол и да стане државата 100% собственик на газоводот во државата. Ке поясна. Не, малце ми е чудно заради тоа што јас колку што знам, спогодбата меѓу владата и МАК Петрол, тука нема ништо собранието. Едниот акционер е владата, другиот акционер е МАК Петрол. И според моите информации, Република Македонија е должна ова да го направи за да го спроведе третиот пакет мерки кои што ни ги определи Европската економска заедница, кои што важат за сите земји во регионот, а тоа е дека оној што ја има цевката, кој што го увезува гасот, не може да ја врши малопродажбата. Така. И постигнат пренесувач не може да биде едновремено. И единствено Македонија останата во една таква лимбо ситуација и заради тој беше постигната согласност со МАК Петрол. МАК Петрол да ги продаде 50% од акциите на преносниот систем. На преносниот систем. За да остане само снабдувач. Да, и тоа беше на крајот на кривиштата и потврдено и верификувано во Виена на преговорите и господинот Јанес Копач ја потврди таа информација. Стварно ме чуди од каде јавно правобранителство може да биде кочничар на нешто кога тие немаат ништо со тоа, едноставно владата е. На државата е вака. Значи, обврска не за државата, за МАК Петрол, е да разграничи преносен систем со снабдувач. Точно. И тоа треба така да биде. Ама, впрочем, и обврска на државата е час поскоро да го реши ова, заради либерализацијата на енергетските сите капацитети, заради гасификацијата на територијата на државата, заради проектирање на терцијална фаза, пуштање цевки по градовите со гасификација, заради интерконекторот со Грција, го спомнав. Ова било обврска од 2008 година. Не го решала никој. Владата, предводена од Зоран Заев и СДСМ, го реши ова прашање. Зошто ти треба да го реши? Одговорно да го реши. Јавното правобранителство е адвокат на државата. Кога тоа ви пушта допис, а разговарав многу пати, но тоа остана на ставот, дека треба парламентот. Ја, Европската енергетска заедница препорача влада или парламент, како вие во законодавството. Јавното правобранителство остана на писмен став, јавно објавен, дека треба да биде тоа парламентот. Но сега парламентот е владата. Мојот апел до владата, еве јавно, а зборував и на состаноци, дајте луѓе, донесете уредба со законска сила. Уредбите со законска сила се тоа. Ја повикувам опозицијата да се изјасни по ова прашање. Не може биде против, тоа е добро за државата. Конечно решено прашањето. Знам дека ќе биде за опозицијата. Ова нема кој, значи добро е за државата. Дајте да се изјаснат, владата нека го донесе заради тоа што сега ова има исто така импакт на кризата. Зошто? Имаш непотрошени 2 милиарди и 100. Стоја таму на сметка. Жив зијане тоа стоја. Треба се пуштат барите. Па зошто владата не донесе таа уредба? До сега владата мисли дека таа работа на парламентот. И дека владата носи уредби со законска сила, што имат импакт од корона кризата. Затоа е во редата со стеба. Каде што и го дава тоа право. Но за мене и ова прашање има импакт на кризата. Првиме 2 милиарди и 100 непотрошени пари. Второ, овој период не можеме да реализираме. Добро, сакате да ми кажете дека ќе мора да чекаме конституирање на парламентот за да се реши ова прашање? Со конституирање на парламентот секако се решава ова прашање. Ако смогне сили владата и храброст, владата е многу демократска и разговара таму сите чинители, има и гласање во делот на владата. Јас апелирам како политичар кој што веќе ги донел одлуките. Потпишани налогот и се платени парите од владата на МЕР. Да ја донесе одлуката, спогодбата е јавна, транспарентна, Македонија ја чита, сите граѓани ја читат. Опозицијата не е против и нека се изјасни ако е против, па ја знам како да врат, затоа што тоа е добро. Нема да се изјасни, но тоа е добро. Државата станува 100% собственик, апелирам да се донесе, јавно го кажам, да се донесе прво опортуно и паметно е парите да се бризгат. Тие пари ќе дојдат во МАК Петрол. Ние ќе му земеме 50% и ќе станеме 100% како држава. Тоа е нашата земја, ќе стане собственик 100%. Што ќе прави со тие 2 милиарди денари МАК Петрол? Или ќе подели дивиденда по акционерите и е тоа приватна потрошувачка, или ќе инвестира некаде? Никој не ги чува парите. Тоа е пак па зголемување на капитална потрошувачка, пак во делот на приватната потрошувачка од правниот субјект. Прашање е дали индивидуална приватна потрошувачка или правна приватна потрошувачка. Значи, жив зијане работата што седи. Треба да се реализира час поскоро. Јавно апелирам да се реши ова прашање. Ова е едно од поголемите економски импликации. Како што јавно апелирам да се потпише договорот со ТАФ, на пример. ТАФ заради аеродромот
во Штип, кој што измеривме, нема аеродром, таму ни ружена ветрови, ни ништо. И рековме, таја пари, од некои 40 милиони евра колку се, одат за водоводи, канализации се, што чекаме се? Дајте да ја донесеме. Не ја критикувам владата, јас сум презадоволен. И од Спасовски, и од тоа како што го вадат. И мојат имаше слабости, и таа имаше, ама сме успешни генерално. Но овие неколку прашања треба да се донесат зашто имат економски импакт. Пуш правете се, пуштајте парите, направите се што можете во тој дел. Така да го кажувам не само за овој случај, го кажувам ТАФ, 40 милиони се исто така тука. Тие ги имат луѓето обезбедено парите. Сака да ги потрошат тие пари, им се обврска по концесионниот договор. А се работи за, не знам колку, 48 водоводи, 56 канализации, десетина детски градинки, 2-3 училишта, не знам, некои такви објекти се спортски сали или слично, затоа треба да се реализират ваквите проекти. Може ли господинот Зоран Заев да ни соопшти нешто околу третиот пакет на економските мерки што се очекува да дадат некаква сила на стопанството, бидејќи од она што е видливо е дека дури 45% од компаниите аплицира за мерките на владата. Еден од условите е 30% намалување на прометот. Тоа значи дека пола стопанство е у проблем. Како што проценивме, ние рековме дека ќе дојдеме до 35.000, еве 25.000 се само по оваа мерка фирми. Имаме дополнително 1.000 за одложување на контациите. Имаме некои 3-4.000 кои што се во делот на самостојни занаетчиски субјекти и слично. Така да бројката меѓу 30 и 35.000 или меѓу 200 и 250.000 работници од приватниот сектор аплицираат. Прво тоа покажува дека мерките се дизајнирани да ја погодат работата. Ја погодија работата, доволно е флексибилна уредбата да може сите да аплицират, а секако работниците да си ги задржиме, заради тоа што таа мерка беше да сите аплицират, тоа се ваши, наши, на народни пари, да може да се помогне, да се дадат плати или да се подобрат платите кои што ги исплакат самите деловни субјекти во државата. Целиот овој пакет на мерки е димензиониран околу 200 милиони. Во самиот пакет, од првата и од втората фаза, имаме дополнително мерки за неформалниот сектор, луѓе што станали таму без примања, луѓе што станали без работа исто така, тоа се од формалниот сектор, а останали без работа. Како што реков, тука се офатени не само на тие што им престанал работниот однос со спогодба или останале технолошки вишок, тука ги офативме тие што сами си дале. Затоа што некој вели некаде го натерале што да прави душа. Значи треба да водиме грижа и за нив. 1500 биле 1500. Сите ќе добијат за 2 месеци, а еден голем дел што се технолошки вишок согласно законот, колку имале стаж, толку месеци ќе добијат просечна бруто плата. Значи никој нема да биде оставен и сите се офатени. И сега е време за димензионирање на третиот пакет на мерки за заживување на економијата. Тие мерки ги работеа многу луѓе, еден од тие сум јас, и би оставил владата на крајот да си пресече. Знам дека вечерва премиерот Спасовски има состанок со неговиот економски совет, каде што се представници на коморите, таму се деловни луѓе, на големите компании, таму е опозицијата застапена од заменичката дополнителна министерка, господинот Рајко Славевски и други луѓе, сите да ги утврдат, за да може да ги соопштат и да почне да ги носат на влада. Затоа рете владата да ги каже, јас ќе го кажам тоа што е дозволиво да се каже. Значи, самиот пакет има три димензии. Првата димензија е приватната потрошувачка, што значи ќе се бризгат пари. Тие пари ќе се пуштат по точно таргетирани категории на граѓани за да ги потрошат тие пари. Значи, тој што взима 1500 евра плата, кој му дадете 100, 200, 300 евра, ќе ги потроши, ама од своји ќе заштеди 300 евра. Треба да се димензионират на послабо ниските слоеви, каде што дефинитивно ќе купуваат домашни производи, ќе користат туристички ваучери, ќе користат угостителски ваучери. Некаков тип на обврзница ќе дадате на ваучер на граѓаните? Платежна картичка, ваучер, сето тоа. Веднаш, колку што може побрзо да се потроши. Еден дел што се однесува на најпогодениот сектор, во летото доаѓа така убав пенал да го дигнеме. Туризам, угостителство, се. Така се димензионира. Тоа е приватна потрошувачка. И овде ќе има десетици милиони евра, верувам до стотина. Зависи од чергата колку ќе владата оптегне и колку ќе може тоа буџетски секако да го испроектира. И тоа ќе почне, а веројатно продолжува и август и септември и со уште еден следен ребаланс на буџет.
Вториот цел пакет е димензиониран на јавната потрошувачка, тоа се сите капитални инвестиции. Ке стартуваат проекти кои што беа планирани 2021-2022, сега ке стартуваат. Значи, се работи за патишта, за водоводи, за канализации, гасификацијата, за железницата и за школи, градинки, детски. Се што има проект, ке се стави на трака и ќе почне да се реализира. Зошто? Градежништвото се активира овде, а тоа движи 72 гранки дејности и подејности со него. Тоа е и четвртиот е компаративните предности на македонската економија. Овде зборувам за сонцето, зборувам за земјоделието, зборувам за IT. При сите овие мерки користиме на цела нова димензија, тоа е кризата како можност. Зошто сега да немаме електронска писменост? Односно да ги научиме сите со картички да плаќат. Кешот по полека треба да го тргнуваме. Вториот дел, зошто да не дигнеме нивото на IT и дигитализација во образованието уште повеќе. Така да ќе имаме цел еден пакет што ќе оди во тој дел. Трета работа ќе добијат компаниите преку приватната потрошувачка, јавната потрошувачка, ама да се регистрират. Од неформален во формален сектор. Зборувам, не знам. Куќата во Охрид, кој што изнајмува свои станови, ќе се регистрира. И ќе добие можност преку ваучери да одат луѓе на туризам. Значи да го легализираме тој дел на нелегален дел од стопанството. Затоа го кажувам како можност. Земјоделието ќе развиеме една цела гарнитура на убави можности, заради тоа што не е искористен потенцијал. Од финализација на производство, до калибрирање, откупни центри, дестилатори за виното, за да може да го менеджираме во пикови која има слаба потрошувачка, има поприлично вино останато, непродадено. Зборуваме за нови дејности, како што е, не знам, аспарагусот, розмаринот, ова како ги викаат другите производи кои што имаат побарувачка во пазарот, да промениме дел на културите кои што може да се произведуваат и така натаму и така натаму. Го кажувам како еден цел сет, се комуницира, мислам, на едно месец дена. Сега ќе кажат и важните фактори, коморите се важни. Важната работа е што ние ќе пуштиме пари по граѓаните за да ја помогнат домашната економија. Значи, тие ќе трошат таму кај што треба да помогнат, купувајќи домашни производи, домашни услуги, одејќи на погодените сектори со се, да имаме вин-вин-вин-вин ситуација, но на крајот е заради дигање на економијата. И верувам дека ќе имаме сериозен убав импакт, она што треба да биде димензионирано е некаде околу 500 милиони евра, пола милиарда, кој што треба се реализира во фаза до крајот на самата година, секој во свој временски период, тоа што е лето-лето, тоа што е есен-есен, така да ќе имаме се вкупно импакт на мерките кои што се димензионирани од првиот, вториот и третиот пакет, 1 милиарда. 1 милиарда е некаде 10% од брутодомашниот производ на државата. Ќе мора да одиме на куса пауза со реклами. Ги исцрпивме прашањата за изборите за економијата. На крај остануваат клучните прашања, а тоа се господине Заев, ќе разговараме на ниво на концепти и на идеологии. Господине Заев, пред да дојдете на власт, крилатицата на шарената револуција, која што и вие ја употребувавте, беше нема правда, нема мир. Ете го заокружувате вашето владење, повторно ќе излезете на избори. Испорача ли се да се ма правда, бидејќи голем дел од луѓето кои што веруваа во тоа, сметаат дека нивните надежи беа изневерени? Добро, граѓаните реагираат токму на ова прашање заради тоа што не се исполнете очекувањата. Јас тоа го потврдувам и нема дилеми, но само да не заборавим и со тоа не сакам да бегам од било каква одговорност. Заев и политичарите не се бираат да бидат шефови на судски совет, претседатели на судови или судии. Власта е таа која што ги димензионира законите, како извршна власт ги пушта до парламентот, парламентот ги носи и на крајот оди практичната примена. Она што е наш став, а го потврдува Европската комисија во својот извештај, а богами и сите други извештаи, вклучително и State Department-от, во делот на правниот систем имаме видлив напредок. Но видлив напредок не е задоволување на очекувањата на граѓаните. Правната држава каска, таа е бавна, многу предмети се вратија на почеток, многу предмети застаруваат, многу предмети се одложуваат бесконечно и слично, и тие се замерките кои што се носат. Јас дури отворено како политичар испратив порака дека одговорноста како на политичарите, така и на судиите, новинителите мора да носат одлуки, да носат праведни одлуки согласно устав и закон и она што лежи во нивната определба согласно предметот, да пресекуваат, а не да одложуваат, па да чекат
поротник доди во пензија, да му заврши мандат, па предметот да се врати назад или слично. Очекувам да делат правда и секаде каде што има докази, да носат осудителни пресуди, таму каде што нема докази, да се ослободат сите оние од сомневања, затоа што кој наш во законодавно во правниот систем доказите се богови во постапката и кога ги има, нема зошто да се разликува. Ние имаме судии кои што видовме дека работат по 10 по 12 сата на ден и донесува одлуки. На крајот постои второ степени инстанции, Врховен суд, Страсбур и така натаму, но одлуки се носат. А гледаме дека по слаби предмети во обем, апсолутно тешко рочиште следно да закажат. Тука го изразувам и мојот револт и како политичар, и како граѓанин. Ние не бевме во позиција, ниту законот ни дава да поставиме, бираме суди или слично, и немаше некои промени на кадрите во правосудството, но дефинитивно судиите и обвинителите мора да докажат дека се брзи во постапките, дека се ефикасни, пред се правични, воедначена правда мора да има во државата и секако ефикасно и ефективно судство. Добро, имам впечаток дека ја префрливте малку топката на судството, но факт е дека и вие влеговте, особено пред подпишување на преспанскиот договор, во одредени амнестии, преговори, пазарења. Гледе, владата и парламентот, не, никако не се мешавме во правосудството. Значи, можеше... Но, сакам да кажам дека, еде, да го трнеме на страна правосудството, дека и вие како политичари влеговте во еден таков процес на преговарање. Да биде на чисто. Сваќам, ако може да дозволите, тоа е важно, многу пати го имам објаснување и слично. Согласно устав и законите, парламентот има свои надлежности, владата има свој, судот има свој. Прво, не треба властите да се мешат една во друга. Веројатно ќе беше побрзо и поефикасно судството ако Заев дигаше телефони, се јавуваше и вака онака носите пресуди, се борев против тоа. Тоа никогаш не треба никој да го прави. Но тоа не значи дека треба се олабави судството и да замре постапката во ефикасноста во носењето на одлуката. Втора работа, одлучивме јавно и транспарентно да кажеме ќе носиме закон за амнестија, а не да се јавуваме на судиите да ги амнестират пратениците и другите што не употребили насилство. При тоа, објаснувајќи го законот, рековме дека јасно разграничуваме насилници од изманипулирани кои што беа внатре. Еден куп граѓани беа внатре, прошета, немаше никакво насилство, скршија по некој предмет, ама немаше насилство во разлуге. Еден дел користеа насилство, тие се на суд. Еден дел се осудени кои што учествувале внатре, тие што биле изманипулирани, меѓу кои што беа и пратениците, јавно кажа, јавно соопштија дека се изманипулирани. Дел од нив јавно зборува дека не знаеле дека сме горе во пресалата, мислеа дека сите си отишле или слично. И направивме јасна дистинција и разграничување. Парламентот ја донесе одлуката и парламентот ја презема одговорноста на предлог на кој на владата што ја водев јас. И наша одговорност. Ама тоа го направивме онака како што законите тоа го пропишуваат. А не да се јавуваме по обвинители, да се јавуваме по судии, да не ги судат тие луѓе, другите судат тие. Тоа е мешање во судството и угнетување на правната држава. Имаме чиста состојба, секако ние губиме политички поени за ова прашање. И секако да, тоа се случи во момент кога се собираше двотретинско мнозинство. И тоа е факт, не бегаме од тоа. Но направивме јасна и честна дистинкција. Луѓето кажа за манипулацијата која што се случила во тој момент и направивме закон за амнестија. Секако тоа помогна во обезбедувањето на двотретинското мнозинство. Честно зборам, заради тоа што владата и парламентот дали ќе добијат поени или ќе изгубат поени, тоа народот на крајот го цени, го направи согласно своите надлежности, а не да се меша таму кај што не е мајката, односно каде што нема право да се мешаме, тоа во независноста на правосудството. Добро, значи и натаму обстувате на фактот дека сите граѓани на оваа држава се еднакви пред законот, но гледаме, еве последниве денови гледаме неколку феномени дека на пример мантијата што ја носат поповите или чалмите што ги имаат оджите се над обичните граѓани и над законите. Значи, нас не се случи некаква литија во Струга на која што се собра масовно луѓе, немаше никаква реакција. Нас не се случи црквата да не сака да се откаже од обредот од исто лажиче у пикот на коронавирусот, сите од исто лажиче да бидат послужени. Владата тогаш излезе и рече дека нема право да се меша во уставно загарантираните права на верските заедници, но видете, ако е така, јас не сум осуден криминалец, како има тогаш владата право, мене да ме држи во куќен притвор од толку до толку саат?
Значи, тоа значи дека законот не е еднаков за сите. Не, уставот, и дека верските заедници беа на некој начин привилегирани во однос на другите граѓани. Прво да нема дилема, Социјалдемократскиот сојуз не само што ги осуди, бара оставка од министерот за внатрешни, единствено надлежен да санкционира покрај јавното обвинителство што може да отвара истраги. Заради тоа што државниот санитарен и здравствен инспекторат може да направи контрола и санкции на здравствените институции. Тој што казнува и тој што санкционира е Министерството за внатрешни работи согласно законот. Ние побаравме оставка од господин Чулев и сада само ќе поднесе кривична пријава, се спрема за оваа работа, за да остане трага, друг да не прави вака. Заради тоа што од овој настан, верувам дека беше мотивирана исламска верска заедница да каже ќе ги отвориме џамиите. Државата прво не ги забрани или не ги затвори црквите и џамиите. Државата воспостави рестриктивни мерки, каде што вели, ти како верник сам можеш да се кланеш, да се молиш, да одиш во црква, да одиш во џамија, да. Ама група не смееш. Дистанца мора да држиш. Така да, МВР знаела однапред. Побаравме оставка, не може Оливер кај да го разреши, нема парламент. Оливер Спасовски јавно побара оставка да поднесе, заради тоа што не ги исполни своите очекувања. И на крајот, безобразијето на господинот Чулев, јас тоа почитувам, посебно единствено министер од опозиција, па има и другите заменици министри, се работи за принцип, се работи за нешто кое што е темел на нашиот устав. Санкцијата постои за да не се повтори. Затоа не е работа он тој што вика, па не кем да казнувам народ. Па кој сака да казнува народ? Па зашто постојат санкциите? Никој не ги да ја употребува. Но тие се применуваат за да не се повтори. Прво, секако дека осудив Македонска православна црква, сум православен верник. Одам во црквите. И заради тоа што баре може да купат по една пластична лажичка. Знаете како една епархија, во делот еве Струмица ја се знам, 1500 верници се тие. 1500 лажичи ние можеме да купиме, така да не треба да пракосиме на тоа. Сите се снајдовме некако во кризата. Така, направивме видеоконференција. За тоа зборува. Па може и тие. Втора работа, ако треба да има одговорност и за исламска верска заедница. Како што треба да има одговорност и тука? Јас гледам обвинителство отворило истрага, таму се веќе поединци посочуваат за одговорни за оваа работа. Гледам дека МВР знаела пред време, таа дури асистираше, беше предходница на целата работа, го видовме тоа по сликите. Не префрлам топката СДС ВМРО, таму имаше и социјалдемократи на Литијата, и па и ВМРОвци и граѓани без определба. Значи, ова не смее да се случува заради тоа што има забрана за групирање. Групите се забраните. И апсолутно мора да се почитуваат. Исламска верска заедница денеска ја гледам дека почнува со отварањето на џемиите. Џемиите не се затворени биле никој пат, но групирањето внатре е казниво. По закон треба да знаат дека некој го крши законот, односно има еден член 205, каде што вика втурнување на народ во епидемија и зарази е кривично дело и се одговара со закон. Така да овде има сериозна одговорност, не се заканувам на никој, зборам за двете најголеми верски заедници во државата, а притоа сум и верник. Значи ова ме крши и како верник и како граѓанин, но на крајот законот важи еднакво за сите и мора да важи еднакво за сите. Затоа се случи непријатната состојба со мојот партиски другар Максим Дебетриевски. Сите казна, тоа кажав министерот Венко, не тој, комисијата за здравство, фигуративно го кажавте, не паркираше и мене и Мицковски дома по 10 дена. А господин Максим Димитријевски не може да оди во самоизолација. Зашто бе, човек? Оти си од власта градоначалник. И заради тоа што власта тоа го направила, била режим. Или не знам што. Не, законот има да важи еднакво за сите. Не знам тоа што ќе ми се рефлектира на гласови Куманов. Но законот мора да важи еднакво за сите. Така да зборувам принципијално, како политичар или растеретен човек, нашата земја отиде на ниво повеќе и во демократија, и во правен си. Имаме многу за работа. Да. Но немој да се враќаме назад, ако попуштиме сега, па ќе ни требат години да каскаме назад. Затоа е важно принципелна поставеност, еднакво во арчините, кој коментира во парламентот за малиот Алмир и убиството една казна, за САЗДО друга казна. Зошто, врече? Мислам, кој да, не се мешам во судство. Но одмереността на еднаквоста на казнувањето мора да постои секаде. Денеска, која е вредноста, господин Кировски, што ова ќе го кажам за еднаквоста, прашал некој колку албанци, колку македонци се заразени од починатите? Кој не прашал? Едно општество за сите ја донесе оваа вредност. Ова е голема вредност. Придобивка е за сите. На времето се броја. За било што да се случи, колку биле македонци, колку албанци. Колку албанските фирми плакале даници, колку македонци. Нема, заврши.
Тоа е една вредност. Граѓани сме денеска сите. Затоа и во тој аспект еднаквоста мора да постои секаде. Го зборувам од аспект дали е исламска верска заедница, не е само на албанците, и на бошњаците, и на ромите, и на турците во државата, има македонци, муслимани, Раджат. Нема што. Ова го зборувам баш принципиелно, затоа влечам вакви паралели, да се научиме дека никој не е над законот. Тука сме државата да помогнеме. Денеска граѓаните што работат клисари, продават карти, може да се обратат до центри за социјални работи и се добијат подршка од 3-14.000 денари ако се 4 члено семејство или 5 члено семејство. Ако изгубиле работа заради тоа што не може плата, може да одат во агенција за вработување да добијат 50% просечна плата. За нас е сите исти граѓани, дали работат во џамијата или работат во црквата, се исто граѓани. Ако ама се и исти граѓани, ама ако се исти граѓани, господине Заев, зошто јас плаќам данок, а МПЦ и свештените лица не плаќаат данок за тоа што го работат. Заради тоа што по законите и по уставите, тоа е разграничено заради секуларниот карактер на уставот. Тие не дел плаќат, дел не плаќат, тоа ти не сака да плаќат. Тие викат, ние земаме нето плата и не се социјално осигуруваме за здравствениот систем и за пензискиот систем. И си земат парите како бруто плата и ја трошат. Немат здравствено, немат пензиско. Кога да се лечат, тие немат право од фондот да користат пари во здравството или да дочекат пензија. Немат. И тоа е нивно определба. Тоа е регулирано со законите и со правната регулатива во државата. И не е само кај нас, има земји многу каде што црквата е одделена. Имаме Грција во буџетот проектира пари за православната црква и таа ја финансира православната црква. И нас не постои тоа, освен факултетите, високообразовните институции. Тоа е со закон така разграничено. Добро, уште ова да ве прашам. Дали обстанавте на идејата на социјалдемократијата? Бидејќи кога трнавте како влада, бевте решени да одите со прогресивен данок, чиј подконтекст беше социјална правда, односно да има и за оние што се нај less advantage categories of people, што ги викаат на Запад, најзагрозена категорија. После известно време, сепак се вративте на рамниот данок. Така е. Дека сум социјал-демократ, покажа убедеността да тргнеме со ваквиот данок. Дека сум реалист и прагматичен човек, кој видов резултатите, покажа дека сум одговорен политичар. Дека сум левичар до крај, иако доаѓам од капитал секторот, знаат Заеви, имат компанији, 1050 вработени и слично, покажува 300% социјална помош. Подигнати платите на лекарите и специјалистите дојдат до просечна 100.000 денари просечна плата. Медицинскиот персонал се подигнати плати. Образованието 21% покачени плати. Пензиите порасна последно време од 1. јануари за 7%, односно за 721 денар, а вкупно за нашиот мандат се зголемени за 1400 денари како пензии. Сме левичарска политика и вбризгавме пари кај граѓаните, работниците, минималната плата никогаш така не била зголемена заради работниците. И загрозивме одреден дел на преговорите со работодавачите, баш како левичари, но бевме во диалог и заедно разговаравме. Просечната плата ја дигнавме од 21.000 на 26.000 денари. Левичарските политики се доминантно присутни во ова општество и денеска гледате како помагаме на компаниите, викаме 14.500 како плата, пак заради сочувување на работните места. Третиот пакет, како што видовте, ви го објаснувам, ќе помагаме економијата, но преку приватната потрошувач, ќе пуштиме на луѓето пари, трошете, дигнете економијата. Купувајте домашни производи, домашни услуги. Користете го домашниот потенцијал на туризмот или слично. Тоа е левичарската политика. На времето беше директно врзгување во компаниите, каде што не се водеше за работникот, за стечајниот работник, за земјоделецот и така натаму и така натаму. Верувам дека многу земји учат левичарски политики од нас, како што јас учам од еден Антонио Коста од Португалија, од еден Стефан на Шведска, кој што се социјалдемократи, многу често ги гледам политиките, тоа што е примеливо тука, го применувам и овде, и верувам дека ваквите солидарни политики се еднината и на Западен Балкан, и на Република Северна Македонија, секако народот ја предаде честа, и во следниот период ќе продолжа да се реализираат во нашата земја. Господине Заев, за жал времето ни истече, имав многу прашања од сферата на дворешната политика, која што секогаш ми била субспециалност. Но се надевам ќе имаме голема работа, не кажав ништо. Со соседите и така натаму, но се надевам ќе имаме прилика, ќе ги дискутираме многу бргу и тие прашања, сепак прашањата околу изборите, економскиот пакет,
ковидот е главна преокупација на луѓето. Главна преокупација на, на луѓето овие денови. Уште еднаш ви благодарам што прифативте да гостувате на топ тема на телевизија Телма и се надевам се гледаме наврзо повторно. Благодарам на поканата и поздрав до гледачите на Телма и на топ тема.